се одржа 25-та седница на Советот на општина Струмица. Имавме 14 точки на дневен ред и можем да кажем, ова ни е една од најкратките седници на Советот на општина Струмица. Траеше околу 40-ина минути и ги имавме точките под број 1, предлог одлука за изготвување на пречистен текст на статутот на општина Струмица, под број 2, предлог одлука за донесување на детален урбанистички план за дел од блок 14, 3, предлог одлука за донесување на детален урбанистички план за дел од број 22, 4, предлог одлука за утврдување на режим на сообраќајот на делницата за КП број 5594 со приклучок на јавен пат Автодром Полигон, 5, предлог програма за дополнување на програмата за изработка на урбанистички план на подрачјето на општина Струмица за 2019 година, 6, предлог одлука за утврдување на максимален износ на вредност на бодот за пресметување на платите на давателите на јавните услуги на директорот на детската градинка Детска радост Струмица, 7, предлог решение за именување на членови во Надзорниот одбор за внатрешна контрола на работењето на детската градинка Детска радост Струмица, 8, одлука за промена на статутот на детската градинка Детска радост Струмица, 9, правилник за внатрешна организација на работните места за детската градинка Детска радост Струмица, 10, предлог за систематизација на работните места во детската градинка Детска радост Струмица, 11, годишен извештај за работењето на Центарот за развој на Југоисточен планскиот регион за 2018, 12, предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански опфат за КП број 6723 као Вељуса, 13, предлог одлука за утврдување потреба од донесување на урбанистичко-планска документација за проширување на плански опфат за КП број 1563, КП број 1564 као Дабиле и 14, предлог одлука за измена на одлуката за долгорочно задолжување на општина Струмица. Ова ни беше последна седница пред летните годишни одмори. Ако нема некоја итна седница, наредната седница ќе биде закажана кон крајот на август.